Се повеќе лица имаат потреба од згрижување во семејства, се помалку семејства отворени за користење овој вид социјална бенефиција. 6500 денари е недоместокот кој го добива едно семејство кое ќе згрижи дете, а сумата може да биде и повисока во зависност од категоријата на згриженото лице, вели директорот Прокопенко. Надоместокот за згрижување изнесува од 6500 денари и истиот може да биде во зависност од лицето кое ќе биде згрижено во згрижувачкото семејство до 8500 денари. Тоа е паричен надоместок кој ќе го добива згрижувачкото семејство. Министерството за труд и социјала од овој период воведе и нова бенефиција за пензионерите кои ги наполниле годините, меѓутоа од X фактори не користат пензија. За нив сумата е во висина на просечната плата доколку се одлучат да згрижат лице. И паричниот надоместок за згрижувач кој што доколку одредено семејство има статус на згрижувачко семејство и доколку згрижувачот не може да оствари право на пензија по 62-та година за жена има право на паричен надоместок во износ од минималната просечна плата. Согласно законот, во едно згрижувачко семејство можат да бидат згрижени најмногу до 5 деца без родители или родителска грижа, до едно дете со воспитно-социјални проблеми и дете жртва на семејно насилство, до еден малолетник сторител на кривично дело или прекршок, до две лица со умерена тешка и длабока попреченост во менталниот развој и лице со трајна телесна попреченост на кое му е потребно трајно згрижување и нега, и до едно лице со најтешки пречки во менталниот развој, како и до две лица со трајна телесна попреченост и до три стари лица. Дали тоа се работи за интервентно згрижување, односно за привремено згрижување, или се работи за малку подолгорочен облик на згрижување, независно од тоа, но во секој случај потребата од згрижување е секогаш неопходна. Инаку на територијата на Општина Виница, досега за жал е евидентирано едно згрижувачко семејство. Во моментот преку Центарот за социјална работа, правото на згрижување во згрижувачко семејство го користат три лица, од кои едно лице е згрижено на територија на Општина Виница и две лица ни се згрижени во други згрижувачки семејства. Во Македонија се регистрирани 172 згрижувачки семејства во кои се сместени 237 деца без родители и родителска грижа.